просто како да ја бутна Македонија повторно у прегратките на Вучичевска Србија и на Србија, што е голема, голема штета и многу стратешки, многу лош геостратешки потез. Ја не знам кој го смислил тоа у Бугарија. За Македонија, дека лесно се бутка према Србија, тоа не требаше да ми кажувате посебни приказни, јас знам тоа. Ние живееме у таква средина кај што српската култура е многу присутна и ние полека се одвајаме од неа и одеднаш со оваа сцена што се случи, практично како да не избутка кон српската позиција, која сега е присутна повторно во Македонија, на еден неочекуван, еден скандалозен начин, преку Унгарија, преку српскиот капитал, преку, ајде, ова културава и така и така, меѓутоа почнува да функционира српскиот капитал тука, банки има некои, линии има, преку унгарските мрежи практично 30-тина клучни портала се нивни. Они го затвараат медискиот простор, таа групација унгарско-српска. Така што тоа голема опасност за нас.